Почитувани гледачи, ви го презентираме нашиот видеоизбор, тема на неделата на Слободна Европа, посветена на актуелните настани во регионот и светот и нивната поврзаност и влијание врз Македонија. Овој пат зборуваме за тоа како голем дел од земјите бараат начини да ги привлечат парите од нивните иселеници. Голем дел од оние во развој се сврти ако нивните сонародници во странство, односно нивните пари, со тоа што пропагира така наречени обврзници за диаспората. Станува збор за стратегија за финансирање која беше успешна во Индија и во Израел. Сепак, таа честопати е незгодна за имитирање. Околу 250 милиони луѓе или околу 13% од светската популација живеат надвор од нивните татковини, се наведува во податоците на Светската банка од 2013 година. Тие се важен извор за финансирање на нивните земји. Само во минатата година тие испратија околу 440 милиарди долари, три пати повеќе од парите на глобалната помош за развој. Готовината од сонародниците собрана на ваков начин не е многу голема, но се чини дека заинтересираноста на земјите за оваа идеја расте. Египет најави должнички сертификати, деноминирани во долари и евра, за да ги намали големите курсни разлики. Косово, за кое се проценува дека една третина од неговото население живува во странство, предложи издавање обврзници за иселениците во минатиот месец. На неодамнешната конференција во Приштина бил изнесен податокот дека годишно косовската диаспора испраќа од 600 до 700 милиони евра, кои би било добро да се насочат во инвестиции во земјата. Лани, обврзници за иселениците почна да издава и Шри-Ланка. Но не сите слични напори успеваат. Многу земји ја преценуваат великодушноста на нивните сонародници во странство. Најдобар пример за тоа е Грција, која не успе да собере 3 милиарди долари од милионската грчка заедница во Соединетите држави, како помош кога земјата се наоѓаше на дното на должничката криза. Пред неколку години Етиопија не успеа да ги убеди незините сонародници, надвор од земјата, да инвестираат во една речна брана. Додека Молдавија се откажа да издаде обврзници за диаспората, бидејќи заклучи дека иселениците не се волни за тоа. Необходно е владите на вистина да се погледнат во огледало и да имаат предвид реалната состојба во калкулациите во врска со ова прашање, вели Лейсел Ридл, професор од Универзитетот Джордж Вашингтон. Мамката за диаспората како инвестициски извор е јасна. Инвеститорите со лични врски во татковината, почесто од другите странци, се подготвени да преземат ризик во инвестирањето и да останат кога ќе се појават некои проблеми. Кога имате стотици институционални инвеститори, постои голема можност за така наречен стадо менталитет. Мало заплашување и сите бегаат, вели Дили Прата, менеджер во Светската банка. Владите, сонувајќи поевтини пари од нивните лојални сонародници во тешки времења, може да погледнат во успешниот пример на Индија. Од диаспората во текот на 90-тите години беа собрани инвестиции од над 4 милиарди долари. Или пак од примерот на Израел, кој собра над 40 милиарди од обврзниците за диаспората уште од 1951 година. Некои земји како Грузија формираа и специјално министерство за диаспората која редовно организира состаноци со иселениците. Ова министерство донираше собствена икона на која сонародниците се молат кога доаѓа дома. Но не само владите се заинтересирани за парите од диаспората. Има и некои фирми кои формираат своја видна платформа со цел да ги привлечат со можностите за инвестирање во татковината. Со намалувањето на трошоците за дознаки, напредната технологија и движењето на луѓето, кое не покажува знаци на опаѓање, Ридл вели дека инвестициите на диаспората можат само да растат. Вклучувањето на диаспората, психолошко, социјално-економско, па дури и политичко, е многу поголемо од пред 5 години. Диаспората станува транснационален фактор, додава Ридо. Тоа беше прилогот од студиото во Прага. Нашиот неделен видеоизбор го продолжуваме со информација и реакција на истата тема од Скопје. Во Македонија, според проценките изведени од анкетни истражувања, само од дознаките на сонародниците во странство, годишно влегуваат над 400 милиони долари. Овој износ, како што се наведува, е повисок од износот на странските директни инвестиции во земјата. Овие средства главно се користат за тековна потрошувачка. Тоа, според експертите, е очекувано со оглед на големата сиромаштија во Македонија. Фросина Димеска. Професор, има ли какви процени? Колку процент од брудо домашниот производ изнесува парите од селениците? Да, има проценки кои што се базираат на анкетни истражувања.
Според тие анкетни истражувања, околу 4% од бруто домашниот производ изнесуваат дознаките што и седениците ги праќаат во економијата. И тоа морам да кажам дека е конзервативна проценка, затоа што при анкетите постои една тенденција на, викаме, подрепортирање на дознаките, односно не кажување на точниот износ. Така што ако се земе тој факт за подрепортирање на дознаките, тогаш се проценува, односно експертите проценуваат дека тој износ може да достигне и до 10% од бруто домашниот производ. Ако гледаме низ перспективата на билансот на плаќање, она што е таму како дознаки, како секундарен, како поточно приватни трансфери, околу 20% од бруто домашниот производ, значи отприлика половина од тоа би отпаднало на дознаки што и седениците ги праќаат во нашата економија. Значи, тоа е износ од околу 400 милиони долари годишно, конзервативната бројка. Дури ако баратаме со конзервативната бројка, тоа што е многу голем износ, што нашата економија го добива без да прави било каква контра услуга. Се уште е тој износ повисок од износот на странски директни инвестиции, што годишно ние ги примаме во Македонија. Така што навистина станува за збор за големи пари кои што влегуваат во нашата економија. Постави ли ја при истражување за што ги користат македонските државени парите што ни стигнуваат? Тие истражувања што се базираат на анкетни податоци покажуваат дека најголем дел од дознаките се користат за тековна потрошувачка, што и очекувано во услови кога во економијата имаме толкава сиромаштија, значи во 90% се задоволуваат тековните потреби за храна, за облека, за нели сите оние комунални услуги околу домот, а многу мал процент се користат за, викаме, попродуктивни инвестиции. Значи, ако добро се сеќавам во анкетата, само околу 9% од примателите на дознак има кажано дека барем дел од тие пари искористиле за да отпочнат некаков бизнис. Значи дека тие пари значително влијаат врз намалувањето на сиромаштијата? Да, според нашите пресметки кои што ги направивме во еден труд, отприлика ефектот врз сиромаштијата се движи околу 3% поени, значи доколку ги нема дознаките, сиромаштијата би била повисока за 3% поени. Таква беше проценката во тој труд. Повторно, за да имате представа колку тоа изнесува, социјалната помош има ист ефект врз сиромаштијата. Значи, ако нема социјалната помош која што ја плаќа државата, сиромаштијата би била повисока за 3% поени. Значи, ефектот од социјалната помош, за која што ние трошиме пари од буџетот, и овие пари кои што ги добиваме од иселениците вршат сличен ефект врз сиромаштијата, кој што не е мал. Ја следевте видеотемата на неделата на Слободна Европа. Следете не повторно секој петок на нашата интернет страница slobodnaevropa.mk.